Штипски Исар се сети и на трговците на стариот градски пазар. Рече да им го олесни животот, но и начинот да заработат продавајќи на тезгите поставени на тротуарот покрај коритото на река Утиња, со тоа што ќе им изгради дрвени кукички, каде ќе може да работат и заработат подостојно. Исар планира до нова година да постави 15 кукички за продажба. Заинтересираните трговци може да конкурираат за место каде ќе ја постават својата тезга. Сите заинтересирани, овде вработени на градскиот пазар кој што продава текстил, те може да конкурираат и да добијат кукичка која што јавното предпријатие Исар ќе ги направи до нова година. Ние веќе го набавуваме материјалот, умеѓувреме изработуваме техничката документација. Тие ќе бидат многу скоро направени и ќе бидат во интерес и на граѓаните, каде што ќе имате на прекрасна гледка убав избор на закупување на материјали, а ќе бидат и во интерес и на самите продавачи кои што ќе продават овде на пазар. Ова секако најде на позитивна реакција кај овдешните пазарџи, кои лете и зиме на сонце и студ продаваат на импровизираните тезги. Условите многу тешко, те гледаш. Те гледаш, те собираме ветер, ќе биде и ни дожд не фаќа ни ветер ништо. Веќе за следната година овој простор целосно ќе се ревитализира. Од Исар најавуваат дека стариот градски пазар ќе го покријат. Значи покрај кукичките овде стариот пазар ќе биде покриен, исто така и овие тезги ќе бидат малку реновирани и ќе бидат достапни за сите граѓани на град Штип. Поголем дел од трговците кои сега продаваат на стариот градски пазар беа дислоцирани од холот на трговскиот центар во Штип.